за изхвърлителни на средства от програмата на община Битола за финансиране на туризъм за 2019 година. Точка 9. Решение издадено съгласно на отлуката за волевуване на временността на бодът за пресметка на платите на работените военното предприятие Пазари Битола. Точка 10. Решение за именуване на членове на Общинският съвет за социална защита. Точка 11. Решение за разрешуване и именуване на член на управен отбор на явното предприятие Водовод от Битола. В този момент давам пауза от 10 минути с цел да услушнем едно излагане на представниците на UNDP, кои ще ни представят един проект за заекнуване на капацитет на локална самоуправа, за кой проект община Битола покажува интерес, меѓутоа реализацијата на проектот ќе зависи од тоа од нашата заинтересираност како советници дали сакаме да учествуваме во тој проект. Господине Дубуте, поведете. Добар ден. Благодарам многу за слушање. Како што ме представи презентаторот на говорницата, да поради презентација. Миде. Да се слушаме на фона Благодарам председателе, почитуван председателе, почитувани колеги советници, почитувани гости, нема и медиуми. ВМРО-ДПМН и коалицијата бара нова точка на дневен ред да се донесе заклучок со кој ќе се задолжи градоначалничката на Општина Битола итно да побара од Министерството за животна средина и просторно планирање да се изврши поправка, сервисирање и ставање во функција мерната станица Битола 1, итно да се побара од Министерството за здравство да се стави мобилна мерна станица со која што ќе се мери квалитетот на воздухот. Каков е квалитетот на амбиенталниот воздух во Битола не знаеме, затоа што мерната станица подолго време не работи, и дали со оваквата состојба се става во опасност здравјето на битолчани.
Вашата борба за чист въздух беше чист популизъм. Популизъм за тоа што дали знаевте или не знаевте дека ништо нема да направите со воздухот и дека ништо не можете да направите, а се боревте за чист воздух. Ви благодарам. Почитувани колеги советници, почитувани председател, сакам да предложам точка на дневен ред, односно разгледување на ревизорскиот извештај на РК Пелистер. Оваа точка ја бараме веќе неколку седници поред, а се уште не е ставена на гласање, односно ревизорскиот извештај се уште го немаме добиено на увид. Па сега се запрашуваме зошто го немаме добиено, дали затоа што е со негативно мислење, односно се најдени неправилности во работата на ракометниот клуб. Исто така сакаме да прашаме дали се точни информациите, дека има пријава во Министерството за внатрешни работи, по која пријава е отворен и предмет. И редно е, мислам дека редно Наташа Петровска дојде тука после не знам колку време веќе нема, да ни го донеси тој ревизорски извештај, односно да го имаме на увид, пошто и самата таа го бараше тој ревизорски извештај. Благодарам. Благодарам, Иван Чулаковски. Благодарам, председателе. Барам денес поддршка од вас, колеги советници, да гледаме точка на дневен ред. Да, како совет да го задолжим јавното предпријатие Ниско градба да формира еден посебен тим со кој што ќе ги санира сите затнати шахти во градот. Пошто видовме претходните два дена што се случваше со мал дош, есене и зима, ако продолжи вака, значи сигурен сум дека ќе имаме поплави, така да мислам дека не е проблем да го задолжим јавното предпријатие да формира еден тим кој што ќе ги шисти сите шахти за да бидеме сигурни дека нема да се поплавиме. Благодарам. Колеги советници, предлагам дневниот ред да го дополниме со следната точка. Одлука за измени и дополнување на програмата за уредување на градежно земјиште. Зошто ова го барам? Бидејќи со последните измени кои ги гласавте вие на една од претходните седници, средствата кои што беа предвидени за инфраструктурни проекти во делот на Мал Парис и во делот на улица 16-та веќе не се во таа програма. По долго време наназад како советничка група сме на терен и контактираме со граѓаните. Самите вие сте свесни, свесна и Петровска, дека ветувавте брзо решение на проблемите на жителите од тој дел на градот. Само за подсетување, значи таа цела област се наоѓа на околу километар и половина, 2 километри од центарот на градот. А што се наназад може да видиме? Најдобро е вака преку слики да ви го представам. Значи ова е речното корито на реката Драгор во делот на улица 16-та. Слободно можете да погледнете, значи предстојната сезона на повишени водотеци во реките како ќе ја дочекаат жителите од тие населби. Исто така фотографија од реката Драгор. Исто така уште една. Значи, токму до овој дел од реката Драгор е застанато чистењето на речното корито. Значи, сте започнале со чистење на речното корито и тука сте застанали. Ова е улицата 16-та, овие се дупките од улица 16-та. Во текот на 2018 година беше дел од програмата за уредување на градежно земјиште. Кажавте дека нема да се реализира, дека тоа го планирате за наредна 2019-та. 2019-та точно беше ставена првично во програма, меѓутоа понатаму со измените на програмата ги тргнавте тие ставки, така да до крајот на оваа година не планирате ништо да сработите. Ова е во делот на Мал Парис, отворениот канал. Дури и сега кога имаме пониски температури, реата, тоа е смрдејата која што се шири таму, е навистина неподносливо. А те како е во лето, можете и самите да замислите. Што се наназад направиле граѓаните? Ова го зборам во име на граѓаните, бидејќи имавме неколку средби.
Еве ви барање од 13.11.2019 година до градоначалникот на Петровска. Значи, нема добиено одговор се уште зошто речното корито на реката Драгор не е исчистено до крај. Еве уште едно барање, ова е од 14.10.2019 година, повторно за речното корито. Тука имаме уште едно барање од граѓаните за започнатата канализациона мрежа, значи изградбата за застанала токму со вашето доаѓање на власт, значи започната е изградбата на канализациона мрежа, со вашето доаѓање е престанато, воопшто престанати се сите градежни активности во тој дел. Еве тука уште имаме и барање од 24.9.2018 година за асфалтирање на улицата која што ви ја покажав на претходните фотографии. Петровска кажала дека ќе го санира проблемот со неколку бандери кои ги има таму, кои се на вистина во очајна состојба и ризик е голем за граѓаните кои што живеат таму. И за да покажат граѓаните колку се сериозни во нивните намери, барања, дури формирале свое здружение, за да еве делуваат изгледат посериозно нивните барања, меѓутоа досега воопшто не е одговорено и не само што не е одговорено на нивните барања, како што реков, со сите со измените во програмата за уредување на градежно земјиште, значи тие ставки веќе не се предвидени. Значи идејата е следна, да се предвидат со оваа точка денес што јас ја предлагам, со ова одлука за измени и дополнување на програмата за уредување на градежно земјиште за тековната 2019-та, да ги вратиме тие две ставки и да се отпочни со итна санација на проблемите со кои што се соочуваат граѓаните таму. Ви повторувам, ова го зборувам во име на граѓаните после неколку кратни средби од тој дел на градот. Ви благодарам. На претходната седница со ребалансот на буџетот имавме еден амандман кој беше прифатен. Тоа беше да се издвојат 2 милиони за фудбалскиот клуб Пелистер. Денес барам како точка на дневен ред да се постави извештај, да добиеме извештај зашто се тие 2 милиони денари одвоени од буџетот. Зошто ова го барам? Ова го барам бидејќи во периодот наназад гледаме дека не знаеме за што се одделуваат парите, не ја знаеме нивната намена и сметам дека е редно време на транспарентен начин да видиме дали се работи за долгови кон играчи, дали се работи за долгови за станови, како што беше случајот со РК Пелистер, дали се тоа за некоја инвестиција, значи апсолутно немаме никаков увид за што одвојуваме 2 милиони. Сметам дека сумата е висока и дека заслужуваме да добиеме извештај, бидејќи кога би споредиле дека во буџетот имаме ставка за животна средина од 3 милиони, тогаш сметам дека и тоа како треба некој да каже зашто се наменети тие 2 милиони денари. Благодарам. Да, мол на тренирата.
15 за, против 6 въздържани, няма. Третият предлог – измена на годишен план за работа на явно предприятие за урбанистическо планиране, проектиране и инженерно битло за 2019 година, кое е замолът на кандидата. 15 за, против 6 въздържани, няма. Гласаме на кой на отлуките, кои се внесуват за проширване на планския обхват и вкупване на безсравни обекти, изградени най-първо в катастрофска община Лавци, кои има урбанистическо планска документация, кое е замолът на кандидата. 15. Против. Не. Въздържани. 4. Едногласно проширване на планския обхват и вкупуване на безсправни обекти, изградени в катастрофска община Кукуречи, не го има урбанистическо планска документация, кое е замолът на кандидата. Едногласно отлуката за утвърждаване на потреба за проширване на урбанистическо планска документация, за което се извърши проширване на планския обхват и вкупуване на безсправни обекти, изградени в КРО Нижопол, не го има урбанистическо планска документация, кое е за замолът на кандидата. Едногласно включително и на плански опът в клубови на безстройни обекти, изградени бокал от тичен и пред на истичко планска документация. Едногласно се извинува. Включително и на планския опът в клубови на безстройните обекти, изградени бокал от дома, изградени пред на урбанистическа планска документация, кое е за. Едногласно отлука за твърдение на потреба за внесване на политическо планска документация, за което се извърши проширване на планския обхват и вкупуване на безстройните обекти, изградени в КРО Барешин, и които на политическо планска документация, кое е замолът на кандидата. Едногласно отлука за твърдение на потреба за внесване на политическо планска документация, за което се извърши проширване на планския обхват и вкупуване на безстройните обекти, изградени в КРО Тихово, и които на политическо планска документация, кое е замолът на кандидата. Едногласно отлука за твърдение на потреба за внесуване на урбанистическо планска документация, за което се извърши съгласуване на мерата и вкупуване на безстройните обекти, изградени в КРО Битола 5, кои на урбанистическо планска документация, кое е за волна кандидата. Едногласно следният предлог беше отлуката за предложение на възпоставената междуобщинска съработка междуобщина Битола и община Новац и съгласуваше за противопожарна защита. Така, кой е за молът на кандидата? Едногласно и отлуката за предложение на възпоставената междуобщинска съработка между община Битола и община Могила, кой е за молът на кандидата? Едногласно или? Какво? Иванчо, какво гласа за това? За ова точка? За последната. За? Община Битола и община Могила. Да, да. Едногласно? Предлогът на колежката Лозановска за Кучок, за който се заложи на началник на община Битола, да вземе мерки за поправка на мерната станица Битола 1 и да се побара мобилна мерна страница от Министерството. Не имаме нищо напишено. Не, ова за водовод да се повече. Да, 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 за поставуване на мерна станица, да се побара и на поправка на мерната станица Битола 1 и да се побара мобилна мерна станица от Министерството за здравство за мерене на квалитетът на амбиенталния въздух в Битола. Значи добро запишем, добро дефинира вака сега. Дали имаме нанесено ние заключок на съвет? И с това от заключок, с което задължуваме до началничка да се поправят мерните станици. Не. И аз мисля дека имаме нанесено и с това от заключок. Не, само мобилна станица не е нанесено. Не, не, не го донесохме. Донесохме, да се обрати както сте до мисля.
заклучок во првиот дел донесовме. Така? Ајде, 5 минути пауза да проверам. Застанавме кај предлогот на колешката Лозановска заклучок со кој ќе се заклучи на начелникот Денчи Завитова. За да побара и на поправка на медна страница Битова Еде и да побара Министерство за здравство мобилна медна страница за мерење на квалитетот на амбиенталниот воздух во Битола. Кој е за? Молам да крене рака. Едногласно. Предлогот на колегата Степановски, разгледување на ревизорскиот извештај на рагоментот на Перистер и пријавата со МВР со која отвора предлога. Разгледување на ревизорскиот извештај на рагоментниот на Перистер, леков на арендниот плат, нека ќе го добиете. В моментот кога јас го добијам како извештај и ќе го добиете сите советници. Да го имате во овој момент кој нема на ревизорскиот извештај, како како материјал не може да го следува. Кој е за таквиот предлог, молам да дигне рака. 9, кој е против, воздржани. 15-16, а воздржани. Предлогот на колегата Чулаковски да се задолжи Нискоградба да ги санира сите шахти во Битола, значи се работи за редовна работа. Да се формира посебен тим за идни мечи. Да се формира посебен тим во јавното предпријатие Нискоградба со кој ќе ги чисти шахтите во Битола, се работи за дел од головниот на работење за редовниот. Значи, ќе ги исчисти. Некој ќе ги чисти. Значи, е голем без паѓање, дозволете да го дочитам предлогот, тоа како што беше кажано, значи да се формира посебен тип од работарите во Инскладба, кој ќе ги исчисти сите шахти во Битола, се работи за дел, имавши на колегата Чулаковски неколку вакви предлози во едната седница, кои се дираат во работењето на јавните предпријатија и се утврдуваат со внатрешни акти на предпријатијата, а не со одлуки на Совет. Значи, тоа не може да биде одлука на Совет или нешто што ние можеме да го донесеме. Кој е за, молам да не рака? 10. Кој е против? 16. Против? Предлогот на колегата Тошевски, програма за уредување на градежното земјиште, дополнување на измени на програмата за уредување на градежното земјиште, во кои би се вклучиле улиците Мал Парис и 16-та, се работи за улици кои имаат навистина голем проблем во функционирањето, односно изгледа на канализационната мрежа, јута и многу проблеми кои произлегуваат во тој дел не само од желбата на Обштината, туку и реални проблеми. Јас би ме замолил колега Тошевски да не види ова, и вие сте свесни, ако сега се донеси ваква работа, но е без предмет, обидите не може да се исполни од реал на годината, да се изгради канализација во целот тој дел, односно предлогот да го оставите за во наредната година да влезе во програмата. И бидејќи се работи за вистина комплексен проблем и за едната улица и за цел тој таму дел кој изработка на канализација и за турбање на асфалт. Значи реакциите се исто кај граѓаните, не поминаја две, поминаја 30 години како немаат канализација и граѓани таму. Значи пред две години сигурно немаја, имаја, па сега ја нема, и битоја немаја и предходно. Значи не е точно. Значи не е точно дека започнале се работи на канализацијата, ако беше започнале ќе се завршише. Кој е за ваквиот предлог? 10. Кој е против? Воздржани? 16. Предлогот на колешката Габриела Илиевска да се донесе извештај како се потрошени 2 милиони денари кои како општина и дадовме
клуб на фудбалски комплексите. Може само да го кажам како ќе го кажат на момента. Да, може. Извештај во кој ќе добиеме информација за што се потребни и за што ќе се потрошат 2 милиони денари кои ќе одвоиме со ребаланс. Извештај ми информација, Лара. Извештај во кој ќе добиеме информација. Значи ви барате извештај со кој ќе се запознаете како се потрошени тие 2 милиони денари. Мислам дека предлогот на претходната седница беше колегата Методија Илиевски во кој поради лошата состојба и барањето кој го имаше уплатено фудбалскиот клуб Перистар до нас и се одвоија тие дополнителни средства за санирање на финансиските дубиози кои таму беа наследени. Тоа е помош на Општина Битола кон фудбалскиот клуб. Извештајте, мислам дека го имаме некоја веќе се работи за приват мнозинство на приватен акционер, кога ги имаме на седница на Совет, ќе бидат внесени овие пари за сите предходни. Значи, кој е за, молам на крене рака? 9-10. Кој е против? 16 против. Останува уште предлогот кој го прескокнав на почетокот да се тргни точка од дневен ред за зачување именување член на Управниот одбор во јавното комунално претпријатие Водовод Битола, кој е за, молам да крене рака. Која? 11-та точка за разрешување на член на Управниот одбор нека по Водовод. 16 за, против, воздржани. Целокупниот дневен ред со усвоените измени го ставам на гласање, кој е за, молам да крене рака. 16 за, против, воздржани, 9 против, 2 воздржани. Преминуваме на дневниот ред, односно следување на точки од дневниот ред. Програма за размени планови на Општина Битола за периодот 2020-2022 година се гледаше на Комисијата за јавни и комунални дејности, председател на Комисијата да го поднесе извештај. Добро ден, председателе. Значи, Комисијата за јавни и комунални дејности беше одржана на 14.11. На иста да се разгледа единствена точка на дневен ред, а тоа е програма за развојните планови на Општина Битола за период од 2020-2022 година. На Комисијата да се гласуваше со 4 гласа за. Други точки немаше на комисијата? Добро, благодарам. Отворам претрес, дали некој го разбор? Никол Ченковски. Благодарам, председателе, почитувани колеги советници, почитувани медиуми. Во однос на првата точка, развојни планови на Општина Битола за период од 2020-2022 година, би се задржал на проектот гасификација и кој е третманот новој проект од страна на градоначелничката на Општина Битола, Наташа Петровска. Еден од гласните поборници за чист воздух во градот, и најголемиот дел од програмата предизборната за локалните избори токму го базираше на чистиот воздух во Општина Битола и проектот гасификација го поврзуваше токму со овој проект. Тука би ја цитирал госпоѓа Петровска што точно говореше пред 2 години на предизборните пресконференции. Еден од клучните проекти на локалната власт во Битола ќе биде гасификацијата, со што конечно во Битола ќе исчезнат зимските смогови. Повторувам, ќе исчезнат зимските смогови. И ова го кажуваше на предизборна пресконференција. Од кога помина изборите, се смести во кабинетот, предложи измени на програмата за развојни планови на Битола за периодот 2018-2020 година. Со што на хартија и во развојните
планови за тој период, за таа намена предвиде 135 милиони денари за проектна гасификација или по години, за 2018 предвиде 15 милиони, 2019 50 милиони, за да во 2020 потроши 70 милиони денари. После две години, ова најзино, најзначајно ветување кое што го даваше кон битолчани, ветуваше чист воздух, да го снема смогот од градот, во 2018 потроши 0 денари проект гасификација, 2019 година до октомври месец 0 денари гасификација, а за 2020 година, за ова најзино ветување, од предвидените тогаш 70 милиони денари, сега во развојните програми ни нуди план, од 20 милиони денари да реализира. Во февруари месец 2018 година, кога дојди представникот на Македонски енергетски ресурси, ја извести дека проектот за гасификација на национално ниво го продолжува од предходната власт и разгранува примарната мрежа од Неготино кон Пелагонискиот регион, Наташа Петровска на ова изјавува, ја цитирам, нема да се дозволи гасот да стигне до Битола, а низ градот да не биде поставена примарната мрежа. Повторувам, а низ градот да не биде поставена примарната мрежа. И на ова додава дека Општина Битола уште со буџетот за 2018 предвиде средства тие 15 милиони денари, со кои се дефинирани активности се однесуваат на подготовки за воспоставување на мрежата за гасификација и паралелно со ова ќе се изведува процесот за поставување на примарната мрежа, која согласно временската проекција треба да биде за 20-тина месеци. 20-тина месеци, почнувајќи од февруари 2018 година, завршија во септември 2019 година. Почитувани колеги советници, каде е примарната мрежа која што паралелно требаше Наташа Петровска да ја изгради до септември 2019 година? Зошто има 0 денари потрошено на тоа предизборно клучно ветување во локалните избори од 2017 година? Денес ја нема, предпоставувате сите зошто, но очекувам некој од вас да даде еден темелен одговор, не заради мене, повеќе заради битолчани кои што ќе следат ова седница. Исто и во дебатна емисија на Телма, предизборниот дуел, мислам, се сеќавам, каде што Петровска вети дека за скоро, за брзо време, Битола ќе биде гасифицира. Со што и во очи ги лажеше, очигледно, битолчани, кога гледаме се од перспектива, после две години поминати од тоа дадено и те како големо ветување. Како факт за ова мое кажување, бидејќи нели сакаме да работиме со факти, да користиме факти, на располагање ви стои извештајот за работењето на Општина Битола за 2018 година, каде може да видите големата нула потрошени пари за гасификација и кварталниот извештај, односно извештајот за работењето на Наташа Петровска во првите 9 месеци од 2019 година, каде што има уште една нула потрошени пари за проект гасификација во Општина Битола. И сега, на прагот на изборите, на предвремените парламентарни избори, повторно проектот гасификација некако се почнува да се актуализира, но да би бил на најзино место, не би ја подценувал интелигенцијата на битолчани во делот што тоа говореше, кои беа нејзините амбиции, што направи на планот на полето на гасификација и со која дут сега ќе излези на овие избори, односно партијата која што ја предложи, баш во ова клучно ветување и со резултатите што ги спорача таа во овие две години. Уште повеќе, што во преостанатите две години постојат и два изборни циклуси покрај парламентарните 20 и
во 2021 се и локалните, кои што заработи остануваат реално околу година и пол дена, и што во тие година и пол дена може битолчани да очекуваат и дали ќе дишат чист воздух со ова најсино неработење. Ви благодарам. Благодарам, председателе. Јас ќе се вратам уште малце пред 2017 или 2018, односно почитуваната градоначалничка во 2016 година како советник од опозиција бараше 20 милиони денари да се издвојат од буџетот на општина Битола, со кој би се отпочнало постапка за инфраструктурно уредување на градска гасоводна мрежа, што подразбира и проектна документација. И бараше за една недела да се издвојат тие средства и да се отпочне со работа, затоа што гасоводот, кој што веќе беше стигнат до Неготино, предпоставува дека за година или година и пол ке стигне до Битола, па ние спремни да не ја оставиме Битола без гасификација. Значи, други колеги од Советот кажува дека со тие 20 милиони денари може да се отпочне со градежни активности. Активностите да одат паралелно и спремни да го пречекаат гасот кој што доаѓаше. Арнама денес веќе градоначалничката е 2 години градоначалник на општина Битола и како што кажа колегата, има 0% реализација во однос на гасификација за Битола. И прашувам, каде бевте вие во изминатите 2 години, барем нешто да направите за проектот капитален со кој што дојдовте и на власт, им ветувавте најважно на граѓаните дека градот ќе се гасифицира. И уште нешто сакам да прашам, ако сте толку искрени, бевте искрени во намерата за гасификација на градот, зошто денес, кога давате дозволи за градба на нови објекти, не барате дозвола за не барате проекти за гасификација на истите. Туку без такви проекти издавате дозволи за градба. И вие сте свесни дека тоа не може да се реализира, меѓутоа пуста желба за власт се ќе ветите и понатаму. Проектите за електростатските филтри се уште не се реализирани. Проектот за топлификација го стопиравте, значи за кого имаше и проектна документација, и пари, и физибилити студија и се. Ветувавте гасификација, знаете што направивте само? Дадовте 500.000 денари печки на пелети, 2.500.000 за клими. А да ве подсетам, ВМРО-ДПМН во 2017 даде 6 милиони денари за печки на пелети. И немам коментар за вашата ангажираност околу воздухот. Ако немавте пари за нешто да реализирате досега, барем ете дојде Сорос, па да му побаравте некој динар и нешто барем да направевте за градот. Ви благодарам, председателе, почитувани колеги, почитувани гости, почитувани медиуми. Пред нас имаме еден многу важен документ според мене, документ кој треба тука темелно да го разгледам и ако сте доблесни колеги,
Намерно не са и в прв за збор, сакав да ги слушам вашите дискусии. И текако тука има што да се пофали во овој развојен план кој го носиме во општина Битола за наредниот период. Зошто го зборам тоа? Значи, пред нас имаме развојна програма на нашиот град од во наредните две години, каде што неколку капитални инвестиции ќе се случат во нашиот град, неколку витални објекти ќе заживеат, а и многу луѓе ќе видат благодет од истите. Значи, тоа што не го спомнавте, реконструкција на Илинденска улица, најдолгата улица во нашиот град, со повеќе која се протега низ нашиот град, повеќе од 2 км истата долга, го поврзува, народски кажано, ја поврзува едната страна и другата страна од нашиот, од нашата населба Баир. Знаеме дека во, на таа улица жителите има доста проблеми во делот на канализацијата, одводот и така натаму. Можам слободно да кажам дека целата потребна документација е завршена или е при крај, со тоа што очекуваме на почетокот на наша, на наредната година, почетокот на наредната градежна сезона, ова улица да започне да се реконструира во нашиот град, после не знам по кав долг период, односно сигурно после десетина години ваше владење кога една лопата не успеавте да поставите нистата. Понатаму, офицерскиот дом, добро знаете што вие имавте замислено да направите со истиот, односно да го продадите. Наши изборни ветувања да беа дека офицерскиот дом ќе го вратиме во стариот сјај и тоа веќе го правим. Кога на некој од минатите седници на Совет јас тука говорев дека офицерскиот дом ќе започне да се реконструира и ќе светне во стариот сјај, вие се подсмевавте на мои дискусии. Да, господа, од опозицијата и почитувани граѓани на општина Битола, офицерскиот дом во Битола започна да се реконструира. Офицерскиот дом во Битола во текот на наредната година ќе светне во стариот сјај и сите ние битолчани ќе се гордееме за истиот. Понатаму, тоа што го имаме поставено во капиталните инвестиции за нашиот град во наредните две години е и стадионот, кој доблесно ќе кажам, да, проект кој вие го започавте, но сериозно ние го предложивме и ќе го изградиме. Со сериозна сума, од повеќе од 60 милиони денари, ја завршуваме оваа година, 2019. Планирани средства за наредната година се повеќе од 120 милиони денари и со тоа јас искрено очекувам дека, дека трибината на стадионот под Тумбекафе ќе биде во завршна фаза и ќе имаме можност истата да биде ставена во функција и ќе се гордееме со тоа што имаме еден современ, модерен, ќе имаме еден современ, модерен стадион во нашиот град. А гасификацијата е таа која, да, точно, две години зборуваме за истата, меѓутоа знаете дека и многу работи не зависат од нас. Дека таа треба да стигне до нашиот град, па ние да ја поставиме во функција. Моментално, во изминатиот период, вработени во локалната самуправа, работат на ова проблематика интензивно и секојдневно, и можам комотно да кажам дека во наредниот период, односно наредната година, ќе започнеме со сериозни чекори за имплементација на гасификација во нашиот град. Гледам дека се подсмевате, се подсмевавте исто така и за офицерскиот дом, и за стадионот, меѓутоа, колеги, мора да признаете дека капиталните инвестиции во нашиот град започнуваат да се реализираат и ќе оставиме нешто големо за битолчани, она кое што вие го уништите. Благодарам. Благодарам, председателе. Почитувани колеги, почитувани представници на медиумите. Колега Методија Илиевски, зборувате дека пред нас денес имаме важен документ и треба темелно да се разгледа. Ве молам, објаснете
четири позиции, што тука има темелно да се разгледа. Зборуваме за едни исти проекти од едно минато време и повторно се тука и денес нова лист хартија, затоа што имате нула реализација во текот на претходните две години владење. Освен во делот на стадионот, каде што јасно му е на сите дека дебело ги пробивте роковите и од првичниот договор, и од она што го ветувавте пред Битолча. Впрочем, тоа е ваша пракса на работа и на Петровска. Досега не сте успеале на време да реализирате ниту еден проект. Се вие со задоцнување. Мислејки дека најверојатно мандатот трае повеќе од 4 години, или би, може би планирате со вакво темпо, планирате со вакво темпо на работа и понатаму да добивате поддршката од гласачите. Дебело сте се излажали. Денес, верувам дека ќе имавме сериозна дискусија доколку дел од овие развојни планови на Општина Битола за периодот 2020-2022 година беа вашите предизборни ветувања. Еколошки современ јавен превоз, велосипедски патеки, мултифункционален спортски објект, противпожарна станица, пешачки премин над Боримечка, реконструкција на објектите на местните заедници, решавање на сообраќајниот хаос. И денес, после две години владење, мислев дека конечно ќе ја сватите пораката од граѓаните и ќе излезете со сет на долгорочни мерки. Сет на долгорочни мерки, преточени во развојни планови, кои што ќе треба да дадат на еден долг рок решавање на проблемот со загадувањето. Ова го зборувам затоа што таа беше визијата, во наводници визијата и проекцијата на Петровска за решавање на проблемот со загадувањето. Таа на многу наврати, во многу наврати кажа токму од оваа говорница дека таа суштински ќе го решава проблемот со загадувањето. И на крајот можеме да направиме многу, многу, многу работи можеме да направиме, меѓутоа, ако во Битола нема здрава животна средина, се е за џабе. Во делот на гасификацијата, значи, мислам дека веќе е време да излезите и да му кажете на гласачите, да му признаете буквално, дека со се оно што говоревте на тема заштита на здрава животна средина, треба му кажете на граѓаните дека ги излагавте. Затоа што цела кампања, предизборна, и за парламентарни, и за локални избори, се темелеше само на две работи. Лажење на граѓаните за 500 евра плата и дебело си поигравте. Дебело си поигравте со трагедијата на илјадници, домови, семејства, фамилии во Битол. Затоа што нема семејство кој го нема проблемот, нема семејство кој нема здравствен проблем, а доаѓа од загадувањето. И впрочем, тоа беше вашата кампања и на централно ниво. Да ве подсетам. Дали беше Тамара, дали беше Смилковско езеро. Значи, исклучиво ловевте гласови на трагедијата на илјадници семејства. За тоа треба да излезите и да се извините пред граѓаните. Ништо друго, ништо друго нема да ви помини во јавност. Точно така. Да, тоа е ваша одлика. Тоа е ваша одлика. Тоа е ваша одлика. Точно така. Тоа е ваша одлика. Само злоупотреба на трагедијата на семејствата. Зборувате за капитални инвестиции, меѓутоа видете наназад колкави се капиталните расходи. И во 2018 година, еве и во 2019 година, со сите квартални извештаи. И колега Илиевски, мислам дека за да колку толку веруваат граѓаните во она што го кажавте сега од оваа говорница, најнапред излезете и кажете кога ќе биде готов базенот кој вие лично го ветивте, дека ќе се изгради во дворот на училиштето Даме Груев. Ви благодарам. Бидејќи ме повикавте да одговорам за неколку работи, можам да ви кажам само прашањето упатено до мене,
држи само за последното прашање и ќе ви одговорам доколку не знаевте, и редно е да знаеме сите тука. Значи, одењето за урбанизам во Општина Битола го испрати одобрението за градбоносно целосна документација која бараше Агенцијата за млади спорт. Значи, домашната задача на Општина Битола е завршена. Напотек е Агенцијата за млади спорт, која треба да го распиши тендерот за сите 14 базени во Републиката заедно во наредниот период. Значи, ние како Општина ја завршивме својата задача со тоа што ја испративме целата потребна документација. А искрено, немам намера одговорено на другите ваши прашања, бидејќи и текако знаете дека не држат вода, затоа што доволно се гледа во нашата развојна програма која предлагаме во наредниот период, дека капитални инвестиции во Општина Битола ќе се реализираат. Колега Илиевски, ви благодарам што признавате дека дебело ги пробивате сите рокови на ветувањата. Значи, вие кажавте дека во текот на летото 2019 година ќе се започне со изградба на тој базен. Значи, дебело ги пробивате роковите, не само за тој мини проект, кој го кажавте као не знам што ќе се случва со базенот во Битоло, само да ве подсетам, дебело ги пробивте роковите и со прочистителната станица, со изградбата на прочистителната станица, а дебело ќе ги пробиете роковите со сите други ваши ветувања, кои повторно и во овие развојни програми се базираат на некои проекти од претходно. Инаку, она што претходно пропуштив да кажам, е тоа дека од 60 милиони евра, два буџети, сигурно ќе бидат некаде над 60 милиони евра, вкупно двата буџети за 2020-2021 година, вие развојни планови предвидувате едвам со 6,5 милиони евра, така да и на вас ви е јасно дека до крај нема да ги реализирате, дека нема да ја реализирате таа сума, па граѓаните редно е да знаат за што ќе ги трошите остатокот од средствата. А остатокот од средствата гледаме за што ги трошите. Не постои седница на совет да немаме измени и дополнувања на плановите за вработување во јавните предпријатија во Општина Битола. Скоро и да нема таква седница, дури не постои седница каде што нема именување, разрешување на членови на управни и надзорни одбори. Го имате планот пред вас на јавното предпријатие Водовод, значи, очигледно, директорот планира да биде рекордер во вработувањата на блиски роднини, пријатели и партиски послушници. И благодарам. Почитувам председателе, почитувани колеги советници, гости. Само неколку работи, колку да не биде и нас јасно, а да му биде појасно и на граѓаните. Рековте дека ги пробиваме роковите и касниме. Точно е. Признаваме, тоа е видливо, не може тука да се правдаме. Втората работа. Некои проекти кои што вие ги бришевте, сакавте да ги продавате, да ги оттугите и така натаму, ние ги реализираме. Тоа што ветивме, го реализираме. Таа е втората работа. Третата работа која што треба да биде јасна, во каква финансиска кондиција оставивте Општина Битола за ние да можеме да направиме градежен бум. Знаете колку пари борчеше Општината, она што не сакате да го признаете, пак да ви повторувам. Нема да го повторувам, затоа што знаете, стопат е повторено. Финансиските средства. Уште две работи и ќе завршам. Едната. Градевте топлификација, колко што се секавам јас. Тој проект го завршивте. Колешката спомена зошто во дозволите за градба, затоа ова го зборувам и затоа станав на говорница, не е имплементирано гасификацијата, значи водови за гасификација. Ќе ви објаснам, затоа станав на говорница. Значи, вие немавте во вашите, што ги дававте дозволите за градба, дека ќе ги приклучите на топлификација. Па нема да ги приклучите, бидејќи не направивте, 200 метра направивте по овде, по булеварот и толку, закочивте. Ама се сликавте.
Какви бумови направите? Ба не знам какви изјави даде Владимир Талевски. Сетете се, се сеќавате на некој работи што кажала Наташа Петровска? Не се сеќавате што зборуваше вашиот градоначалник претходен? Тука ќе застанам, имате време за размислување, побарајте ги овие сите говори на Талевски. Ова што го зборувате, зошто во дозволата за градба, значи, последните измени на законот за градење, кој што е во собранијска процедура, мислам дека помина на влада, имаше предлог од пратениците, значи, се извинувам ако грешам, меѓутоа, последните измени во законот за градење, кој што треба да стапат на сила, значи, тоа е пред 2 или 3 дена, е ова токму ова, имплементирано. Значи, идните градби, во идните градби ќе биде предвидена гасификацијата, приклучот и за гасификација. Мислам дека го има на веб страната на Министерството, слободно видете го. Не само да излезете на говорница да кажете дека тоа не, ние не мислиме или назад сме со проектите. Ви благодарам. Почитувани присутни. Исти вакви ливчиња со развојни програми гледам неколку години наназад. Предходно беа 5 страни, сега се 3 страни. Жал ми е колегата Стојчевски што ќе ја напушти салата, бидејќи би сакала да му кажам дека тука има советници која и тоа како се сеќаваат, кој што рекол, како рекол и што направил. Еве, јас прва сакам да знам во каква состојба финансиска беше општината и сакам некој да ми каже дали за таа состојба финансиска некој побарал извештај, ревизија или било што, па сега тука да излези и да ни каже дека толку и толку милиони тој и тој потроши, покренавме вакво и вакво обвинение. Еве, јас сум првата која сака да слушни такво нешто. Ама колега Стојчевски, вие и вашите колеги гласавте против такво барање и сега сметам дека во најмала рака не треба да се срамите да го спомните истот. Бидејќи сега никој не може да каже за таа финансиска состојба. Понатам, во март месец 2018 година бевме сведоци на едно полноќно изразување, односно полноќна изјава на нашата градоначалничка, која работи очигледно 24/7, како во времето кога се смеевте на ВМРО, и напиша вака: палеле или кршеле крај. Ова е на 10 март 2018 година. Ке ги ставам лимовите околу офицерски и ке почнам од кровот. Да не горони дождот, она што останало од него. Немам сон, некогаш во 3, некогаш во 5. И не се срамам да го кажам тоа. Случајните грејења ќе испарат од некреативните политичари. Најголем некреативен политичар овде е токму градоначалничката, која пред повеќе од година и пол рече дека ќе стави лимови, а истите се ставени пред помалку од еден месец. Затоа, колега, не верувам во овие развојни планови, бидејќи и на една од предходните седници една колешка рече дека 2 години сме биле обседнати само со училиштата и со сметките на училиштата. Да, се сложувам дека тоа беше голем проблем, меѓутоа кога некој доаѓа на власт после 12 години опозиција, ако нема план како да ги реализира работите, тогаш не може да се лути кога граѓаните ја губат вербат. Исто така, ќе подсетам колегата Стојчевски, односно тој ме подсети на тоа сликање на Талевски во Чикмаците, дека пола битола со бекатон плочки ја наредивте и се отепавте од сликање, и со тоа само му ја вредјате интелигенцијата и на граѓаните и нас овде како советници. Ако се капитални проекти, редењето на бекатон плочки во нечии дворови, за кои нишчаршијата се зборува дека по лична основа ги поставувате, тогаш, колега, не да не сте на прав пат, туку удолу по удолница се тркалате во неповрат.
На истиот начин како што се слика Лево Чикмац и вие се сликате со бекатон плочки низ град. На крајот, еве кажувате дека ги следите седниците на влада. Кажа и колегата Јанкуловски пред малку дека до 2020 требаше, односно беше ветено дека ќе има дури и примерна мрежа. Сега може би јасно му е на граѓаните зошто не го прифативте на почетокот од 2017 нашиот предлог за субвенционирана струја на граѓаните на Битола до моментот на гасификација, бидејќи и вие самите тогаш не верувавте дека за 20 месеци ќе има примерна мрежа во Битола. Денес гледаме дека истиот заклучок пропадна. Никој од вас не ургираше во владата, никој од вас не побара битолчани да добијат било каква субвенција, ама најтрагичното е што во 2020 година нема да добијат ни гасификација. Е токму заради тоа, како што претходно не сме верувале, така и сега не веруваме во трите лифчиња кои ни ги дадовте како развојни програми. Ви благодарам. Сила на колешки од кој се викаше вашата советничка група, однопаку, затоа што рековте дека сме на некој погрешен пат, не знам, и цитиравте нашиот слоган. Значи, не излегов за политички маркетинг. Ако сакате да правите политички маркетинг, идат следните избори, парламентарни, излезете, тука се медиумите, вршете политички маркетинг. Велите, зошто Наташа Петровска напишала не чини? Зошто се сликала не чини? Е како да му кажеме на граѓаните? Кажуваме овдеки, па не чини. Значи ништо како да не работиме. Што е спорно тука, ако Наташа Петровска наредила бекатон или направила нешто и кажала дека ова го реализирала? Што е тука спорно? Јас зборав за нешто друго. Владимир Талевски се сликаше, ма не го реализира. Тоа го направи 100 метра за мене. За тие 100 метра 100 пати се слика. И не е направено. Останаа цевките во земјата. И таа е разликата. Нешто е направено и нешто не направено. Значи, вие се критиковате. Немојте се да критиковате. Има нешто позитивно. Има светло во тунелот, полека колешки. А финансиските извештаи, знаете вие добро, бевте советник во претходниот состав. Ако сте толку сигурна, ако сте толку сигурна, имате право, советник сте во Советот на Општина Битола. Поднесете кривична пријава против претходното раководство на Општината. Против градоначалникот и така натаму. Зошто обвинувате? Има ревизорски извештај, пишеше пред и пред тоа имаше ревизорски извештај, ги имаше финансиските показатели, ги дискутиравме овдеки, го критиковавме Талевски или само подсетуваат овдеки кога граѓаните да видат дека вие од оваа група се знаете, ние ништо не знаеме. Вие многу се грижите, а ние не се грижиме за граѓаните. Па и нас не избраат тие граѓани. Затоа сме овде седнати. Да ги решиме нивните проблеми. И се дека ние не сакаме да ги решаваме проблемите, че вие сте позагрижени, а ние сме помалку загрижени. Не е во ред тарава. Значи нема да правите политички маркетинг. Благодарам. Знаете што е спорно? Вашето однесување. Вие, колега, во овој момент од оваа говорница, не можете да поднесете ни добронамерна критика. А нашата критика е врз база на еден куп наши предлози кои од овде сме ги понудиле за вас. Кажете ми вие, како советник, во овие две години, еден проект кој сте го понудиле и кој ние не сме го прифатиле, бидејќи ја напаѓате нашата советничка група. Еден проект лично од вас како советник, кажете ми кој сте го предложиле и кој овде од мене или од колегата не бил прифатен. Да, ќе критикуваме, бидејќи ние не сме дел од власта, вие сте власт, вие треба да работите. Дали сте загрижени? Не знам. Дали шетате низ град, дали ги имате прашано граѓаните? Не знам. И јас од моите сознанија како советник на сите тие средби го пренесвам тоа што го слушам од граѓаните. Не знам вас зошто толку тоа ви иритира. Ке имало избори. Нека има, ке си кажат граѓаните. Јас дали сум заинтересирана за избори или не, тоа е друга тема. Вие очигледно не можете да се справите со актуелната тема која е денес на совет
и почнувате да ве фаќа хистерија како некој од дома нешто да ви побара. Буџетот на општината е и мој, и ваш, и на сите граѓани од општина Битола. И секој од нас има право и да праша, и да разбери, и да додаде. Меѓутоа, она што најмногу не можам да си поверувам кој го кажавте на крајот, е јас да сум поднесела кривична пријава. Колега, треба се страмите за ова што го рековте. Имате апсолутна власт централна, апсолутна власт локална и барате еден независен советник да ви открие дали имало негде криминал. Ви благодарам на довербата, со тоа само признавте дека очигледно ниту знаете како да раководите, ниту знаете како да функционирате, а во најмала рака сметам дека ниту сакаат. Ви благодарам. Почитувана колешке, јас се дава комплимент. Ваше граѓанско право и граѓанско право на секој граѓанин на нова држава да поднесе кривична пријава, да поднесе доколку има злоупотреби на одредени, да речеме, закони и така натаму и така натаму. Што тука вие се осетивте навредена? Значи, ваше граѓанско право е некако советник, како граѓанин нова држава, да поднесете преставка, мислење, кривична пријава до судот, до Министерството за внатрешни работи, па дали тоа ќе биде процесуирано, ќе каже судот. Дали е во право било кој граѓани? Значи, не е тука ништо спорно. Ако вие мислите дека на вистина е тоа така, зошто не поднесите? Ево, ние оставивме на институциите на системот. Имаме локална самоуправа, имаме Министерство за внатрешни работи, имаме судство, нека подкренат тие. Нашите кажувања беа јавни. Кажавме дека Владимир Талески злоупотребил толку и така натаму. Оставивме на институциите. Власта е таа. Нека превземе. Ако вие мислите дека не превзема власта, подкренете лично. Лично подкренете. Нема тука што да се лутите. Заблагодарив на комплиментот, не знам кога реков дека сум навредена, ви реков благодарам. Меѓутоа ми е мило што вие сега кажавте дека немате моќ да ги расчистите некои работи, дека немате желба и да, очигледно е останато на некој друг да ги реши работите, а вие дотогаш да се уживате во фотелите, да се уживате во вашите функции, да се уживате во се она што го нуди власта како придобивка и притоа сите други да ви се криви, оти ви сметаат во вашето уживање во власта. Е, тоа е вашата дефиниција за вас во моментот. Значи, ние ви сметаме да уживате во власта. Друго, јас друга дефиниција за ова ваше однесување овде немам. Бидејќи, ако има нешто да браните, ќе станете со аргумент и ќе ми кажете аргументирано дека вие сте направиле тоа, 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 тоа и тоа. И дека јас не смеам да ви забележвам за тоа, тоа и тоа. Едно нешто не кажавте. Едно. Едно. А јас ако почнам да ви кажвам, овде имате 60-70 точки наши одбиени. И пак ќе ве прашам, исто сме јас и вие сме исто советници. Вие како советник шо имате побарано во овој совет за доброто на граѓаните? Едно нешто. Еден ваш проект, една ваша иницијатива лична. Ми благодарам. Благодарам, председателе. Вам, колеги, предвремено ви благодарам за вниманието што ќе ми го посветите. Очитувани медиуми, ама нема медиуми. Се изнаслушавме се и се што, но многу ми е драго што сите сме согласни дека граѓаните се најважни, и на крајот тие го носат судот за се. Епа, овие две години се среќавам со многу граѓани, разговарам со многу жители на општина Битола, зашто ние советниците сме избрани од нив и пред нив, треба да бидеме отчетни.
денес добив конкретна и многу важна задача овде од оваа говорница да ја прочитам благодарницата која граѓаните и ја упатуваат на Наташа Петровска, а содржината директно произлегува од програмата за развојни планови на Општина Битола за периодот 2020-2022 година, која денеска е пред нас и треба да ја усвоиме. Граѓаните ме замолија тоа да го направам, бидејќи не можат цели две години никако да стигнат до градоначалничката. Имаат полно разбирање дека многу способната и одлична градоначалничка нема време за губење со нив, но сепак на вистина значи многу инсистира за сите овие огромни неизини двегодишни заложби за нив и за градот, таа да ја добие заслужената благодарност. Најпрви, благодарност, што и оваа зима ги спаси од труењето со загадениот воздух. Благодарност за убавите велосипедски патеки, честитки за огромната способност и знаење со кои го заврши наследениот проект за пречистителната станица. Одличен е и проектот за мултифункционалниот спортски комплекс. Честитки за одличното справување со сообраќајниот хаос во градот, а посебно големо благодарам упатуваат за новите обезбедени паркинг места. За воведувањето на системот со отпад, за реновираната зграда за противпожарна заштита, за новиот сточен пазар. А најголема благодарност и задоволство изразуваат од инвестициите кои ги донесе во Битола и обезбедените нови работни места. И уште на крајот, се категорични. Инсистираат по овие големи завршени проекти таа да ја напушти функцијата градоначалник, зашто Битола доволно добила во овие поминати две години. Сега, откако ја завршив мојата обврска кон граѓаните, сакам и од мене лично да упатам една јавна честитка до Наташа Петровска од она што директно го гледам во програмата за развојни планови за сите четири проекти на кои Петровска веќе три пати со ред успева да остане фокусирана и прецизно со свите своји математички вештини и знаења од програма во програма препишува. Улицата Илинденска, стопати бришена и препишувана, преживеа и нејзината реконструкција храбро ќе обстојува со сигурност и во наредните две години. Конечно, не стравуваме од понеделничното започнување на нејзината реконструкција, а за тоа сигурно е пресудна способноста на градоначалничката. Кутриот офицерски дом уште најмалку цели две години ќе ужива во раскошот на својот распад. Реконструкцијата нема да биде завршена до 2021 година. И стадионот, благодарение на способната и незбунетата Наташа, ќе се гради уште најмалку две години. А газификацијата може да биде најспокојна. Од следната година, ако Господ сака, ќе се направи проектот студијата, а дури следните две години нешто ќе се презема, ама овде сум сигурна дека уште долго ќе биде спасена од конкретна реализација. Почитувани, ново знаење, вештина, посветеност и способност е потребно. Од околу 100 милиони евра
приближна бројка за три годишни буџети, да испланирате само 6 милиони евра за развојни програми. Навистина, упатувам големи честички до Наташа Петровска, што толку економично, доматински и со анализа го планира развојот на градот, а следната благодарница, граѓаните ми најавија, од нив ќе ја добие, кога ќе им каже на што друго ги троши нивните пари. Сега на крајот, сакам, мислам дека таков е редот, благодарницата да ја доставам до председателот на Совет, како прв меѓу еднаквите, и го замолувам сериозно да ја прифати обврската и да ја достави на градоначалничката. Јас, колеги, навистина ви благодарам за вниманието. Ви благодарам, председателе, почитувани колеги советници, почитувана јавност. Точка на дневен ред ни е развојната програма на Општина Битола во следниот двегодишен период, во која што треба да разгледаме и да доставуваме своји предлози и мислење по истата. Без оглед за колкав опфат се зборува и кои се тие предлози. Меѓутоа, ќе ги одговорираме еден по еден и се оно што предходно беше објавено. Овој сериозен документ, јас разбирам дека опозицијата е веќе во паники, доаѓаат избори, се наоѓаат пред уште еден пораз, кој што дефинитивно ќе им го каже крајот на нивното деструктивно работење, кој што го гледаме веќе во последните денови, како на национално, така и на локално ниво. Значи, во однос на развојните планови, почитувани битолчани, и во предходната година слушавме разнорадни коментари од колегите од опозицијата, како биле мали ливчина, биле мали проектчина и сето тоа минимизирано, како би сакале тие едноставно да изгледа пред вас почитувани граѓани. Но она што можеме да го видиме и јасно се гледа, сведоцно со стадионот, со неговата изградба. Со неговата изградба, почитувани граѓани, стадионот се гради. Дали за нив е доцна навреме, тоа е небитно. Граѓаните ќе го имаат нивниот стадион и тој се движи во добра динамика и на нивна жалост, на среќа на граѓаните на Општина Битола, на крајот на едната година, северната трибина веќе ќе биде изградена. Но одма се присетиме што предходно 12 години ветуваја изградба на северна трибина и за стадион. Единствено што успеа во 12-те години е само да го срушат таа северна трибина онака како што постоеш. Велат имаме исти проекти и го спомнуваат офицерски. Нивниот проект за офицерски беше да го продат. И се сликаа редом тука 5 советници заедно со тогашниот кандидат за градоначалник на Општина Битола, екс-градоначалникот и тогашниот премиер. И сега разликата е што офицерски не е се продава, туку се гради и се ревалитизира. И според се она што е наведено, и според тендерската документација, и според најавите, е повторно дека до крајот на едната година офицерски веќе ќе биде завршен во целосна кондиција, ставен во функција на граѓаните. Јас навистина жалам што тие не им го посекуваат тоа на граѓаните. Но тоа можеме да го видиме и од разни примери кои подоцна ќе спомниме. За изградбата на базенот му реплицира на мојот колега од типот: абе, базен градите како не знам што да се случува. Во две програми го имаше ВМРО ДПМН, во 8 години во кога што го ветуваа, не место, не локација, не дозвола, не пари,
не поставеше никаква можност дека тоа нешто ќе се случи, нити го реализира. Сега коментира, да, ќе го направите, ама ќе касните. Колеги, треба да зборуваме за интересот на граѓаните, а не за прецепциите лични или вашите желби, кога тоа треба или не треба да биде. За прочистителната страница, абе, наша била идејата, велат од опозицијата. Ние имаме многу идеи, многу желби. Имаме многу идеи поранешни држави, републики да се стојат разни работи. Ама тешко е да се реализира и да се почне нека работа. Тендерот за прочистителна станица е веќе пуштен и таа ќе почне со изградба. Истата во период од една година и половина ќе биде изградена и пуштена во функција. Нормално во функција на граѓаните на општина Битола. И тоа не беше ветување кое што предходно го кажуваја колегите од опозицијата, нити го започне, нити го реализираа, ама нивна била идејата. Спортски мултифункционален спортски објект, значи за спортска сала. Тука на две седници не коментираја нивни експерти, колеги, советници, дека Лига на шампиони во ракомет во спортска сала нема шанси да се случи. Ние сме сведоци дека секва недела се одиграват надпревари од Лига на шампиони. Од кои што 90% заслуга за таквата работа е условите во спортската сала кои што ги обезбеди Општина Битола заедно со приватниот партнер. Дали тоа ќе им се бендиса на опозицијата или не? Во спортската сала Младост се играат надпревари од Лига на шампиони, повторно се врати репрезентацијата и сега е предпостапка за започување тендер за изработка на Куглан. Значи, спортската сала како мултифункционален објект, кој што ќе биде во услуга на граѓаните во цел негов капацитет. Нешто што би во минатото 12 години не ги исполнуваше нити за домашни првенства. Но гај ли ми е за тоа? Нити се говорело, нити пак сега. Битно им е да не се реализира, за да можат против кога да зборат и што да зборуваат, а не да работат во интерес на граѓаните. Не ги спомнаја градинките, дека сите градинки се реконструирани во Општина Битола. Сите објекти, бојадисани, променета дограма, променета дрвенарија, занимални, услови, кујните и сите тие работи. Ама тоа не го пишуваше во развојната програма. Не треба, колеги советници, јавност да пишува нешто на нивче, доколку имате желба, да им го стварите и доколку тоа е потреба на граѓаните. Добро е што сега, како најувате, сте се присетиле и комуницирате со граѓаните. Ние тоа го правиме секојдневно и затоа се реализираат приоритетните задачи, односно потреби на граѓаните, а не оно што ние ќе го испланираме како такво ќе го запишеме на лист хартија. Не спомнувавте за спортските училишни сали. 75% од сите спортски училишни сали во Општина Битола во овие две години се реконструираа, во кои што ги оставивте во некатастрофална, во очена состојба, почнувајќи од салата во Коле Канински, во која што нема, во Пида Караманди, во Трифун Пановски, медицинско училишната зграда, оваа спортска сала која што ја изградивте и ја пуштивте без грејење, значи училишна спортска сала. И во сите тие мајки, па дури премиерот во салата Велпида Караманди се сликаше како бил реконструиран паркетот, а првиот услов со облекувалните и санитарните јазди не беа реконструирани. И така се половично, колку пред избори да се направи, и сега, кога нешто се работи во интерес на граѓаните, вас некако ви изгледа ваше, идентично. Добро е што сакате да се придружите кон таа работа, меѓутоа дајте со идеи и со проекти, а не со само желба нештото да не се случи, колку за да вие коментирате нешто. Тоа ќе продолжам и со делот на пазари. Значи, реконструкцијата на пазари во вашите 12 годишни мандат, нити од близко, нити од далеку, немаше поставена на шајка во тоа предпријатие. Можеме да... Значи, колега Кордевски продолжи да разговара
Јас ја разбирам претседателе нивната нервоза кога разговарае и за Смилковска езеро и за се. Да. Се извинувам. Значи смешно име и за тоа дека во Пазар имаат подобри услови, дека се поставуваат нови тезги, дека е осветлувањето подобрено ново економично. Не ми е пријатно тоа да го слушаат, не ми е пријатно дека имаат нова дограма на сите тие што се доколу објекти во Пазари. Знам дека не ми е добро. Не ми е добро фотоволтаиците што ќе бидат во Пазари, апсолутно. Зградата дека ќе се реновира. Нив не им оди во прилог, оди тие не се од Битола, од друго место се. Не им е од прилог дека се градат нови детски паркови во Битола. И не ги пишуваше во развојната програма. Ама дека веќе се изградени, веќе го имат во паркот во градскиот парк. Не им е од прилог дека патните правци кон влезовите на Битола се реконструирани. И тоа не им оди во прилог. Не им оди во прилог реконструкцијата. Не им оди во прилог изградбата на железничката пруга, која што беше нивна идеја, од Битола до Кременица, дури во 2006-та подпредседателот на Собранието, Любиша Георгиевски, а луѓе да нема, колко шки ќе носиме во возвајте. Ама сега не има идеја дека тоа е изградено, дека парите ги украдоја, а железничката пруга не беше изградена. А сега некој дојде и ја изгради. И тоа им е смешно. Нив не им е потреба на граѓаните да ми е подобро. Нив нема е подобро да има ново лето осветлување во градот кое што веќе е во фаза и се врши, бидејќи го немало во развојната програма. Но ти мора да го пиши за да го знаат, инако ако не го знаат, граѓаните нема да имат фајда од таа работа. Не е ми од интерес да спомнат дека има лизгалиште во Битола зимско во кое што ќе биде сместено и ќе биде во дел на тој мултифункционален спортски објект. Ама тоа не е ми од интерес на граѓаните, тие не се од Битола. Колекторскиот систем на Пелистер, кој што постојано зборуваме за некоја подобрување на туризмот во градот и заштита на националниот парк. И тоа не ми е во интерес затоа што е веќе во фаза на изградба. И затоа што на граѓаните кои што живеат во подпелистеријето ќе им се подобрат условите на место да плаќаат за септички јами, туку ќе имаат канализациона мрежа. Истиот случај како што ги имаме во Кравари, во Денојве што го слушаме. Кравар имал водоводна мрежа, одводна канализација 50 години уназад, а училиштето во Кравари не било приклучено, било на септичка јама. И срамота е во 12 години да не преземите ни тиеден чекор кон таа работа, а да говорите за развојните програми. Кој што сега во моментот се реализира и е во корист и на жителите на Кравари, на сите оние млади деца, тој сидни генерации кои што ќе зашколуваат во Кравари. Не е ми од прилог дека е реконструирана брзата помош во Битола во интерес на граѓаните, дека имат подобри услови. Не име зборуваат за местните заедници, велат имат реконструкција. Местните заедници, почитувани граѓани во време на ВМРО-ДПМН, нити една немала катастарски листи била завадена како дел од општина Битола. Нити една. Нити една немала постапка за да може да се реконструира. И што е најбитно, издавале со нивниот работодавец по цена на кој како сакат. И сега, сакали или не, појавени се, може да го отворат и сајтот на Обштина Битола. Многу местни заедници се реконструирани и веќе ставени во функција. Бидејќи не знае колегата Тошевски, ќе му каже местната заедница Коле Лачето, на 500 метри квадратни, реконструирана за граѓаните и внатре има центар, единствен центар во Република Македонија, за слепи и слабовидни лица. Тоа не е ви од прилог. Не постојат слепи лица во Битола и тоа ви е смешно. Не постојат инвалидизирани лица, не постојат луѓе кои што живеат во таа местна заедница. Не постојат и останатите местни заедници кои што се реконструираат и се стават во функција. Ама тоа не е се. Вие не сте од Битола и не ви е од гајле тоа. Останато збораме за Арама 1 и Арама 2 во делот во кој што бил ваша идеја, меѓутоа освен едно раскопано буниште, а сега е комплетно нов град, со целосна патна инфраструктура, водовод, канализација и одвод. Зашто им зедовте кари на граѓаните? Зашто зедовте и кредит и наместо да ги реализирате тие работи, ги потрошивте кој знае каде и кој знае како. Меѓутоа, она што требаше да им го овозможите за тоа што платија граѓаните, некој друг, тој е сега, оваа локална самоуправа со градоначелничка Наташа Петровска, им го овозможи во целост. Велат зборуваме за гасификацијата. Пред да биде
и тој збор да се спомни во Битола, во цела Република Македонија, во која што имавте власта, ни во ниту еден град не постапивте кон тој процес. Сега гасификацијата е стигната пред Општина Битола. Нити тоа го верувавте, нити тоа го предложувавте, нити го гледавте во развојните програми. Нити вашата желба е тоа што да не се реализира, за да може повторно што да говорите. За жал ке ве разочараме и Општина Битола заедно со помош на централната власт, со дополнителни финансиски средства, ќе ја гасифицира Битола, пред се јавните предпријатија и државните институции, а потоа и секундарната мрежа кон сите граѓани на Општина Битола. Тоа е неминовен процес кон што се стреми ова владеачка гарнитура, а дали за вас ќе види што, кога и како, останува да коментирате. Постојано на секоја седница, почитувани граѓани, осеќаме и го чувствуваме ние тука тоа исмејување од колегите од опозицијата за руралните средини, како се одвојуваат финансиски средства за реализација на патни правци кон останати рурални средини кои поврзуваат Битола, за останати проекти кои што се во фаза на градба и на реализација во останати делови. Јас ќе спомнам, се смејуваат на улиците кои што ќе се реконструираат и веќе се градат петте улици во Домор и Зари. Се смејуваат на патиштата за Логоварди, за Бистрица, за Велушина, за Братиндол, реконструиран пат, за Кукуречан и Лисола и Лопатица. Но во секој случај тоа е нивниот начин на владење. Се смејува и за полигонот на полагање на возачки испит кој што 5 години не беше во функција на граѓаните на општина Битола, но исто така и на училиштата кои што не само што ова општинска власт успеа да ги деблокира заедно со помош на централната власт, туку успеа над 70% да ги реконструира. Да се врши промена на кровот, фарбање, нови училници, нови услови кои што ги заслужуваат учениците. Само им пример ќе во средните училишта, а почнеме од земјоделското училиште. Кровот не беше сменат 40 години и ти беше одржуван. Дограмата не беше смената. И сите останати пропратни простори во земјоделското училиште. Во медицинското училиште гледавте како беше, на три спрата имаа само едно веце децата. И тоа со перде како индијанци да се покриваат натре. И тоа треба се засрамите во кои развојни програми го гледавте тоа. На не зборувам и за Горната гимназија која што веќе сега се реконструира, за техничкото училиште и за останатите. И за основните училишта. Пример, имавме една ситуација каде што на BBC не кажува како единствена школа, каде што какви ни беа тоалетите и условите тогаш. 10-15 години беше во катастрофална ситуација. Но нивната, почитувани граѓани, паника од страх на наредните избори, ќе ја слушаме се погласно. Можевме да видиме како кандидатот за градоначалник на подходните локални избори не гласаше за покачување на вас, битолчани, за минималната плата. И тоа не им се допаѓа, бидејќи нив не ги интересира минималната плата. Исто и за пратеничката од Битола која што треба да им одговори на своите граѓани. Може би тоа колегите советници не го знаат, но исто така и за образованието. За висината за покачувањето на 5600 денари на секој образовен работник. И тоа ќе им смета. Тој го кажа нивниот лидер во нивните обраќања. Меѓутоа, она што можеме вас почитувани граѓани да ви го ветиме, покрај напишаните и презентирани програми, дека ќе успееме се она што е ваш приоритет и за се она што сме заложиле, дека во иднина, без оглед на сите обструкции кои што ги имат, ќе бидат реализирани. Благодарам. Интересира од колку граѓани е подржа, е исправена за
Подписи, може да допълнителна. Благодарам, председател. Колеги, разговараме за развој на Битола. Јас како што можам да видам, во овие две години Битола не бележи наводно никаков развој. Не е толку тешко да излезете на улица и да ги прашате граѓаните на Битола, вашите гласачи, дали тие мислат дека Битола има некаков развој во моментов. 12 години слушавме за развој, за развој, за развој, дури стигнавме до еден момент кај што претходниот градоначалник сакаше да снима филм за развојот на Битола во владењето негово 12 години, а сите знаевме дека ја уништува Битола. А еве две години како сте на власт, јас не знам нешто драстично да е сменето во Битола и нешто поголемо да е направено. И за каков развој зборуваме кога имаме дупки по улиците, кога имаме нечистени шахти, кога имаме загаден воздух, кога од тоа што можеше да биде стварно развој на Битола, туризмот, имаме 0% реализација. Се што слушаме во овие две години се некакви проектни документации, пропаднати тендери, почнати проекти недовршени, обеќања и празно ке, и празно ке, и повторно истото. Пак ќе ви речам, излезете на улица, разговарајте со битолчани и ќе сватите дека никој во моментов не е задоволен од раководењето на градот. Сите проекти кои што, за кои што разговарам во Општина Битола се копи пасте од предходната власт и повторно не се реализираат. Не видовме ниту еден креативен проект за Битола, не видовме ништо ново, ништо да имплементирате, нешто различно од предходната власт што го правела. И не слушнав ниту да прифатите ни еден предлог од граѓанските организации, сдруженија кои што се во Битола, за кои што ветувавте дека ќе имате соработка и дека ќе работите на остварување на нивните цели и идеи за кои што граѓанските организации од Битола се борат. Колега Стојчевски, дали од наопаку или превртено името на нашата советничка група е поинаку? И кога веќе не можете да се сетите на нашето име како е, сигурен сум дека ќе слушате во периодот што следи се повеќе и повеќе за поинаку, ќе ви дадам еден предлог, кога веќе го сменавте името на државата, да дајте еден предлог АЕС партија да си го смените името во СДССМ или Социјалдемократски сојуз на Северна Македонија, пошто сите институции веќе ги сменавте, вредно е да дајте таков предлог да си го смените името и во вашата партија, пошто веќе не сте на Македонија, сте на Северна Македонија. И на крај, заборавате, колеги, дека парите кои што ги трошите моментално, бидејќи сте на власт, не се ваши пари, ги немате од дома донесено, и дека требаше да ги послушате граѓаните на Битола како да се трошат нивните пари. Ви благодарам. Ви благодарам, председателе. Комисијата за финанси и буџет на Општина Битола одржа седница на 15.11.2000 година за програма за измени и дополнување програмата за остварување социјална, детска и здравствена заштита на Општина Битола за 2019 година. Одлука за зголемување на финансиските средства од страна на Општина Битола предвидени во финансовата програма за одржување на јавна чистота на територија на Општина Битола за 2019. Годишен план за вработување на Обштинското јавно установа Зоолошка градина Битола за 2020 година. Годишен план за вработување во Основното училиште Александар Турунџев, село Кукуречани, Битола за 2020. Годишен план за вработување во Основно училиште Гоце Делчев, Битола за 2020 година. Заклучок за усвојување на програмата за Национален парк Пелистер Битола за искористување средства од програмата на Општина Битола за финансирање на туризмот во 2019 година. Решение за давање согласност на одлуката за зголемување на вредноста на бодот за пресметка на плата на вработените во јавно предпријатие Пазари Битола, измена и дополнување на годишниот план за вработување на јавното предпријатие Комунарец Битола за 2019 година. По разведувањето на материјал по точката од дневниот ред, Комисијата за финанси и буџет на членовите на советот им го поднесува следниот извештај. Материјалот по точката од 1 од дневниот ред, комисијата го гласаше со 3 гласови за, и материјалот по точката 2 го гласаше со 3 гласови за. Како и сите останати точки, од 3 до 8 беа со 3 гласови за. Ви благодарам.
против, воздржани, нема, едногласно. Преминуваме на точка пред 3, има доказ за сколегуване на финансиските средства от страна на Община Битола, предвидени во финансовата програма „Стражуване на јавна чистота на територија на Община Битола за 2019 година”. Отворен претрес, дали некој бара збор? Добро и вие сме. Само кратко ќе бидам. Повторно не го гледам директорот на Комуналец. Не знам од кои причини не е присутен. И имам впечаток дека редовно ги избегнува седниците на Совет. И она што се нарекува јавна чистота во градот, може слободно да му го смениме името, бидејќи градот е се, само нема чистота во него. И јас лично сметам дека сколемувањето на средствата кои сега ги зборуваме апсолутно нема во ништо да допринесат за подобрување на овој проблем во градот. Благодарам. Ви благодарам, претседателе. Почитувана јавност, она што сакам на кратко да го образложам и како информација да го кажам во однос на оваа точка, по дневниот ред, во однос за прифрлувањето на финансиските средства во делот за јавната чистота, значи, колку да биде јас за информација за јавноста. Значи, јавното предпријатие Комуналец, како и минатите години, поставка на, уредување за јавна чистота спрема Општина Битола, изведува програма која што е во вистина некаде околу 41 милион денари. Меѓутоа, она што е од наплата, што можевме да го видиме и предходно, секојаш процент од наплата оди околу 70% од граѓаните на нашите сметки, јавните лица, правните лица, што се ги останати. Што значи, во процент ќе кажеме дека некаде одат 15 до 16 милиони денари, 15-16 милиони денари, кои што се префрлуваат на Општина Битола, согласно уплатените сметки, повторно Општина Битола ги враќа кај јавното предпријатие Комуналец. Меѓутоа, оваа година, зголемената наплата, меѓутоа и процентот на исплата што дојде со одблокирањето на училиштата, значи бенефитот и натаму го гледаме од она што се случуваше предходно одблокираните сметки, кои што сега оваа влада и општинска организација со одблокирањето се исплатија финансиски средства во висина од некаде 3,5 милиони денари, кои што и при собраните финансиски средства доведе се до ситуација од повеќе од 4 милиони денари кои што се префрлија на Општина Битола по тој основ и сега Општина Битола тие сметки согласно закон нормално треба да ги повторно врати во јавното предпријатие Комуналец кој што тоа со таа наплата нормално ќе инвестира во уште подобар капацитет и услови за она што го испорачува до граѓаните. Ви благодарам. На јавното предпријатие
беше цело време беше. Цело време беше волонтер. Значи ние збораме за материјал кој го подготвила општина Битол. Разбираме? Значи се работи за финансова програма за одржување на јавна чистота. Значи тоа е наша општинска финансова програма. Али се разбираме? Со работа дали некој бара спор? Друг. Ако никој нема разговор, го заклучува претпосок и одлуката за споделување на финансиски средства од страна на општина Битола, предвидени во финансиската програма за одржување на јавна чистота на територија на општина Битола за 2019 става на гласање кој е замолен од генерален. Против? Воздржани? Нема ни против, ни воздржани? Нема ни против, нема. Еден кидов против. Двајца против? Воздржани нема. Констатирам дека одлуката е усвоена. Преминуваме на точка број 4, одлука за формирање интерсекторска група за родова равноправност на Општина Битола. Сегаш на Комисијата за еднакви можности. Комисијата за еднакви можности помеѓу мажите и жените во Советот на Општина Битола одржа седница на 15.11. на која се разгледа точката «Одлука за формирање интерсекторска група за родова равноправност на Општина Битола». По разгледувањето на материјалот, по точките од дневниот ред, Комисијата за еднакви можности помеѓу жените и мажите на членовите на Советот им го поднесува следниот извештај. Материјалот по точките од дневниот ред, Комисијата по дискусијата го гласаше со 4 гласа за. Мислам дека конечно по 2 години треба да се одбележи ова случување и навистина Битола од лидер во родовата еднаквост и во родовото буџетирање 2 години имаме огромен застој. Ништо во овој дел не е направено, но еве денес јас и како член на Комисијата за еднакви можности и како човек кој што и предходно се занимавал со оваа проблематика, навистина ја поздравувам, го поздравувам овој чекор и мислам треба да им се дообјасни на граѓаните дека оваа интерсекторска група се формира од вработените во општинската администрација кои што ќе се занимава со родовото одговорно буџетирање, односно представниците од сите сектори и одделенија ќе внимаваат во иднина програмите кои што ќе се носат во општина Битола да бидат родово сензитивни. Јас се надевам дека можеби еве тргнуваме во оваа насока, а инаку навистина е штета, а и во сите контакти со меѓународните организации, со сите експерти од овие прашања, навистина изразуваат чудење како може Битола, која што од пред 2005-та ги започна овие процеси, од 2005-та натаму беа континуирано интензивирани, сега да биде во еден ваков огромен застој, уште повеќе голема е штетата, односно чудењето, кога имаме жена за градоначалник. Јас имав само толку и у формирањето на интерсекторската група го поддржуваме и ние како опозиција. Дали некој бара сложен?
сборност, вклучувам претресот и годишниот план кој става на гласање, кој е за молот на генерал? 16, против, нема, воздржани, 6. Констатирам дека годишниот план е усвоен. Преминуваме на точка број 6, годишен план за вработување во основно училиште Александар Туручев, село Кукуречани, битува за 2020 година. Отворам претрес, дали не бе бара збор? Бидејќи никој не бара збор, го заклучувам претресот и годишниот план го ставам на гласање. Кој е за, молам да не рака? 17, против, 6, воздржани, нема. Констатирам дека годишниот план за вработување на основното училиште Александар Туручев само поречени е усвоен. Преминуваме на точка број 7, годишен план за вработување на основното за вработување во основното училиште Гоце Делчев Битола за 2020 година. Отварам претрес, дали некој бара збор? Бидејќи никој не бара збор, го заклучувам претресот и планот го ставам на гласање. Кој е за, молам да крене рака? 17 за, против, 6 воздржани, нема. Констатирам дека планот е усвоен. Преминуваме на точка број 8, заклучок за усвојување на програмата за Национален парк Перистар Битола за искористување на средства програмата на Општина Битола за финансирање на туризмот за 2019 година. Отворен претрес, дали некој бара збор? Бидејќи никој не бара збор, го заклучувам претресот и заклучокот го ставам на гласање. Кој е за, молам да крене рака? 19 за, против, воздржани, 6. Констатирам дека заклучокот е усвоен. Преминуваме на точка број 9. Решение за давање согласност на одлуката за зголемување на вредност на бодот за пресметка на плата на вработените во ИАП Пазари, Битола. Отворен претрес, дали никој бара збор? Бидејќи никој не бара збор, решението го ставам на гласање. Кој е за, молам да крене рака? Едногласно. Преминуваме на точка број 10, решение за именување членови во Обштинскиот совет за социјална заштита. Отворен претрес, решение само комисијата за... Само изменување или именување, пак пише во дневниот ред изменување. А не ли на координација, рековме именување? Јас имам решение за именување членови во Обштинскиот совет за социјална заштита. Грешка, именување, задолжува време, така што е во текот кој го дојаво. Благодарам, председателе. Комисијата за мандатни прашања, избори и именувања на Советот на Општина Битола одржа седница на 15.11. на која расправаше за прва точка решение за именување членови во Обштинскиот совет за социјална заштита. По разгледувањето на материјалот по точката од дневниот ред, Комисијата за мандатни прашања на Советот го поднесува следниот извештај. По првата точка од дневниот ред, Комисијата за мандатни прашања, избори и именувања предлага на за членови во Обштинскиот совет за социјална заштита да се именуваат. Представници од Обштинската администрација: Виолета Налевска, Симона Јовевска. Представници на Советот на Општина Битола: Емилија Костурски, Иванчо Тошевски. Представник од секторот за внатрешни работи: Бети Бошкова. Представник од Основното јавно обвинителство: Елица Мицевска-Василевска. Представник од Клиничка болница: Радмила Бајовска. Представник од Центарот за вработување: Јешим Сефуловска. Представник од Јавната здравствена установа Здравствен дом Битола: Јулијана Петровска. Представник од Центар за социјални работи: Слободанка Христовска. Представник од Бирото за развој на образованието: Миријана Давкова. Представници на Сдруженија на граѓани: Јасминка Кочанковска, Розинка Петровска, Радмила Цветковска, Ирена Николовска, Ристановска, Фатма Байрам, Фанче Георгиевска, доктор Лилјана Ристевска, Дзала Бајковска. Представници од урбани заедници: Ангелина Котевска. Представници од религиозни заедници: Кирил Трајковски и Амид Расимовски. Комисијата, членовите на комисијата по точката од дневниот ред гласа со 3 гласа за и 2 против. Благодарам. Благодарам.
Јас ќе го искористам присуството на директорот и сакам да го запрашам зошто се уште нема корекција, тоест покачување на платата, иако на совет на седница на совет беше донесена одлука. Почитувам председателе, почитувани советници и останати. Благодарам за прашањето. Донесовме одлука на совет, ја мислам ја потврдивме на совет, беше донесена и на управен. На седница на совет разбрав дека има некој проблем со една група на луѓе кои покренуваат тужба за некои ненаплатени поварувања од водовод. Не знаеме колкава ќе биде импликацијата и затоа ја стопиравме да видиме за колкава маса на луѓе ќе опфати тоа нивно барање и за колкава сума на пари се работи. Одлуката, мислам, ние си правиме своја анализа, опфаќа околу 80 луѓе, финансиската анализа се уште се чека, значи од нивна страна, од нивното ангажирано вешто лице и адвокат, дали ќе продолжат или не со таа постапка. Сме при крај со нашите анализи интерни и мислиме дека нема да има големи репрекуси, нема да го наруши работењето на јавното предпријатие и наредна недела ќе донесиме одлука дека од платата за ноември, која ќе се изработува во декември, тие 5% ќе им бидат дадени на вработените. Значи, чисто е од предустрожност, од ништо друго е стопирано. Многу ми е жал за тоа, бидејќи морам и да проверам јас што значи финансиски тоа што го бараат. Основа на што донесовте одлука за стопирање на одлуката на Советот, т.е. за неспроведување на одлуката која има донесен овој Совет. Значи, формално правно сето тоа како го регулиравте. Како што почна целата иницијатива на управен одбор, кога се поднесе, кога дојде вештите лица од страна на тужителите или на луѓето кои се вработени во водовод и сакаат да покренат тужба, ни најавија дека во јавното предпријатие ќе дојди вешто лице кое треба да ги изанализира сите книговодствени работи и сите хартии за да види дали се во право или да изработи вешт наод врз кој тие ќе поднесат тужба за побарување на тие средства кои ги бараат уназад 3 или повеќе години. Не знам, значи, на списокот се подпишани само 18 луѓе, но тие се носители на тоа, а кога ќе се донеси некоја судска одлука, мора да се примени на сите кои се во тој домен на работници.
опфаќа 82,3 луѓе и зависност колкава сума оштета или тие недобиени поварувања во изминатите 3, 5 или 10 години не им се платени по основот на кој што ги поваруваат, моравме да видиме колкава импликација ќе нанесат финансиски на јавното предпријатие. Значи, не е повлечена одлуката за 15, него е времено стопирана додека ние самите интерно не си направиме анализа. Нема да го чекаме вештиот наот од нивните служби, мислам од нивното лице, вешто, него ние внатре видовме од прилика колку би коштало, доколку треба да им исплатиме пари по тие основи кои ги бараат. Зошто не им биле исплатени и дали се во право, јас не можам да кажам. Ние ќе се ангажираме исто така, наше вешто лице, ќе се ангажираме адвокат. Јас се уште стојам отворен со нив да најдеме некое заедничко решение, ако може, ако не, ќе одиме по судски пат како што е редо на нештата. Значи, затоа ви кажувам, наредна недела, при крај сме со анализите, ноемвриската плата, вработените во ЈКП Водовод, ќе га добијат со 15 покачување, бидејќи и тоа го барахме и ние. Имаме можност да го дадеме, затоа е стопирано само времено. Мислам дека доловив. Дали некој друг бара за услуги? Бидејќи никој нема разговорно, заклучувам дека со тригодишниот план за вработување на некаква водова битува 2020 година го става на маса никој е само од материјар. 17 за, против, воздржани, двајца. Преминуваме на точка број 13, измена на годишен план за вработување на јавно предпријатие за урбанистичко планирање, проектирање и инженерија во Битола за 2019 година. Отворен претрес, дали некој бара збор? Бидејќи никој не бара збор, годишен план за вработување го ставам на гласање кој е за мој материјарата. 17 за, против, 6 воздржани, нема. Констатирам дека годишниот план за вработување на јавното предпријатие за урбанистичко планирање, проектирање и инженеринг е усвоен. Преминуваме на точка број 14, одлука за утврдување на потреба за донесување урбанистичко-планска документација, со која ќе се изврши проширување на планскиот опфат и вклучување на бесправните објекти зградени во КФО Лавци во идна урбанистичко-планска документација. За точки по урбанизам 14, 15, 16, 17, 18, 19, 2021 водиме заедничка расправа. Кратко, но председател на комисијата за урбанизам да го прочита извештајот. Комисијата за урбанизам и заштита на животната средина на Советот на Општина Битола одреда седница на комисијата на ден 14.11.2019 година и ги разгледа следните точки. Точка 1. Одлука за утврдување на потреба за донесување на урбанистичко-планска документација со која ќе се изврши проширување на планскиот опфат и вклопување на бесправните објекти изградени во катастарска општина Лавци во идна урбанистичко-планска документација. Точка 2. Одлука за утврдување на потреба за донесување на урбанистичко-планска документација со која ќе се изврши проширување на планскиот опфат и вклопување на бесправните објекти изградени во катастарска општина Кукуречене во идна урбанистичко-планска документација. Точка 3. Значи, ова исто се однесуваат до последната точка за иста материја обротува, ако да не читам, значи, поединичко, катастарска општина Нижополе. Точка 4. За катастарска општина Оптичари. Точка 5. Катастарска општина Долно Ризари. Точка 6. Катастарска општина Барешани. Точка 7. Катастарска општина Дихово. И точка 8. Гласи одлука за утврдување на потреба за донесување на урбанистичко-планска документација со која ќе се изврши усогласување на намената и вклопување на бесправните објекти изградени на катастарска општина Битола 5 во идна урбанистичко-планска документација. Сите одлуки по сите 8 точки беа гласани со 3 гласа за. Благодарам. Благодарам. Одлука со на потреба да се изгради урбанистичко-планска документација со која ќе се изврши проширување на планскиот опфат и вклопување на бесправните објекти изградени во катастарска општина Лавци во идна урбанистичко-планска документација која е за малата генерака. Едногласно. Точка 15. Одлука со на
16 одлука за утврдување на потреба за донесување на урбанистичко-планска документација со која ќе се врши проширување на планскиот опфат и вкупување на бесправните објекти зелени во Крлови Жополево и на урбанистичко-планска документација која е само ракна едногласно. Точка 17 одлука за утврдување на потреба за донесување на урбанистичко-планска документација со која ќе се врши проширување на планскиот опфат купување на бесправните објекти за време на крово птиче и воидно урбанистичко планска документација која е забава обратена рака. Едногласно, одлука се подаде на потреба за донесување на урбанистичко планска документација со која ќе се изврши проширување на планскиот опфат и вклупување на бесправните објекти изградени во крово одлобно ризер и воидно урбанистичко планска документација која е забава обратена рака. Едногласно, одлука за утврдување на потреба за донесување на урбанистичко-планска документација за која ќе се изврши проширување на планскиот опфат и вклупување на бесправните објекти зелени во крво Барешени во име на урбанистичко-планска документација која е замала на генерата. Едногласно, точка 20, одлука за утврдување на потреба за донесување на урбанистичко-планска документација за која ќе се изврши проширување на планскиот опфат и вклупување на бесправните објекти зелени во крво Тихово во име на урбанистичко-планска документација која е замала на генерата. Едногласно, точка 21, одлука за утврдување на потреба за донесување на урбанистичко-планска документација со која ќе се изврши согласување на намената и вклупување на бесправните објекти зелени во крво Битола во име на урбанистичко-планска документација која е за мола Патрена Рака. Едногласно, преминуваме на точка број 22. Одлука за продолжување на воспоставената меѓуопштинска соработка помеѓу општина Битола и општина Новаци за точка 22 и 23 се предлагаја на комисијата за статут, представуваат на комисијата за статут. Благодарам, председателе. Комисијата за статут и прописи на Советот на Општина Битола одржа седмица на 15.11.2019 година, на која се разгледаа следните точки. Одлука за продолжување на воспоставената меѓуопштинска соработка помеѓу Општина Битола и Општина Новаци. И втора точка, одлука за продолжување на воспоставената меѓуопштинска соработка помеѓу Општина Битола и Општина Могила. Материјалот по точките од дневниот ред, комисијата го гласа 63 гласови за. Благодарам. Благодарам. Точките, кој има разговор, бидејќи никој не има разговор, одлуката за продолжување на воспоставената меѓуопштинска соработка меѓу Општина Битола и Општина Новаци, ја ставам на гласање кој е за, одлука за рака. Едногласно, точка број 23, одлука за продолжување на воспоставена меѓуопштинска соработка меѓу Општина Битола и Општина Могила, кој е за молам на крај рака. Едногласно, се враќаме на точка број 11, измене и дополнување на годишен план за монотонија на јавното предпријатие Комуналец Битола за 2019 година, а има на представник од јавното предпријатие Комуналец. Отворен претрес, дали некој бара збор? Бидејќи никој не бара збор, го заклучувам претресот и годишниот план за вработување на јавното претприятие Комуналец Битола го ставам на гласање. Кој е за молов на кренерата? 16 за. А преминуваме на... А против? Против. 25. 5. Воздржани. Нема. Преминуваме на точка број 24. Донесување на заклучок за кој се заложиме началникот на Општина Битола да побара итна поправка на станицата за мерење на коридорот на воздух од Битола 1 и мобилна мерна станица од Министерството за здравство за исто така за мерење за коридорот на воздухот во Битола. Дали ја гледавте некаква комисија точката? Не. Методија? Не ја гледавте комисија, председателе. Не, ми побара збор за... Да, добро. Значи, мала председателе, било нова точка, мала преформулација, бидејќи ние како совет да се мала... Мала се гледавте, мака, пошто не гледавте на комисија, мора да имаме комисија. Комисија на тука. Да, од лице место. Мора да правиме комисија, мала... Животна средина. Комисија за животна средина. Тука е децата на Да. Татјана е тука. Да земеме во секој случај пауза.
дали поднесла било какво барање и доколку поднесла дали сме добили одговор и одговорот да го добиеме како советници. Не може да ви, мислам, нашето во секој случај ќе си видиме записите на вашето барање и да доволно ќе го донесеме за обучок. Председателе, може и дори зборувам да не ми влегувате во збор. Значи мислам дека завршите ви објаснувам која е. Значи не заврши, прво не заврши, второ имаме право како советници ако бараме одредени работи да влезат во записник. Дали ќе се реализират или не, тоа е веќе друго прашање, а доколку ова наше барање е толку тешко за да не го бараме, или ако е толку тешко да се обврзи Наташа Петровска дека ќе пушти такво барање, тогаш сметам дека е излишно и самото носење на заслужува. Значи, доколку не добиеме временски одговор за она што сме го побарале, тогаш носењето на ваквиот закон да нема цел. Ви благодарам. Колешки, ние сме се обидов да ви помогнам, за да не продолжите да грешите. Барате вашето барање да влезе во записник. Да. Значи, се што зборуваме, ние се снима и влезе во записник. И како блок сега два пати да влезе во записник? Значи, вие зборувате, ова што го да влезе во записник. То си влезе во записник, се снима седницата, да ќе си биде во записник. Ние оно што го носиме сега на совет е заклучок. Заклучокот, како што ќе го усвоиме, се праќа до градоначалникот, подпишен од страна на председател на совет. Тој заклучок се објавува во службен гласник и градоначалникот тоа го смета дека е во ред со законите, го подпишува и го спроведува. Доколку смета дека е надвор од законот, ни го враќа на повторно наше разследување. Значи, таа е процедура. Се го запишни дополнително два пати. Ви благодарам. Дали некој друг бара за Бориван Чотошевски? Ви благодарам, председателе. Токму од овие причини имавме барање да комисијата за заштита на човековата следина доставува извештај на секоја наредна седница за во периодот за во периодот наназад кои се мерки биле спроведени кратпорочни и долгорочни. Значи токму поради тоа го барам извештајот и сметам дека исто така и ова одлука која што донесовме сега заеднички едногласно, мислам дека треба, кога веќе сме биле согласни, треба на секоја наредна седница да не да се почитуваме одлуката што самите ние всушност ја гласавме да донесовме. Само да ве потсетам, со ова исцрпен денешниот дневен ред. Благодарам на вашето внимание.